Добредојдовте на форумот УГД, форумот за млади. Ова е прв чекор, иновативен на еден начин, во кој универзитетот пробува да изгради подобра соработка или целосна соработка со средношколските центри и со младите воопшто, во пред се како ние, како универзитет, можеме да ги ставиме сите ресурси со кои располагаме од аспект на нивно вклучување и искористување на нашите капацитети во нивната изградба на идната професионална кариера. Се надевам дека преку овој форум ќе овозможиме дискусии кои што ќе ни дадат правец како нашите капацитети подобро да ги искористат младите луѓе и ќе им овозможиме да направат соодветен избор на едната струка, но и да се изградат како професионални и компетентни личности кои што ќе можат во својата идна кариера да бидат активни чинители на нашето општество и да допринесат за подобро, попросперитетно и похумано општество. Тоа е еден од чекорите за поставување нели на универзитетот како поотворен универзитет. Ние во наредниот период планираме да вклучиме и посебен софтвер во кој што ќе можеме директно да се поврземе со младите таленти и со средношколските центри и се надевам дека ова ќе стане пракса во која директно нивните идеи за соработка ќе ги слушнеме и ќе можеме да одговориме на нив соодветно. Односно, тоа ќе биде софтвер со кој ќе работат средните училишта и ќе можеме нивните интереси за одредени области, за истражување, да ги добиеме директно, капацитетите на талентираните студенти да ги видиме и да прилагодиме посебни програми за истражување во кое што тие лица, млади лица, ќе можат да бидат дел од нашите истражувачки активности, од нашите лаборатории, од целокупното подготовка за надпревари, едноставно многу по-директно поврзување помеѓу младите талентирани ученици и нашиот универзитет. Навистина ми е драго што соработката со Универзитетот Гоце Делчев, која што досега ја имавме, се продлабочува, се интензивира, се подобрува комуникацијата. Еве, во насока на ова и денешниот форум кој што го организира Универзитетот Гоце Делчев за сите средни училишта, кои што ќе имаат можност да ги погледнат и да ги презентираат можностите практично на идните студенти, на сегашните средношколци. Развојот на едно општество и развојот на една општина е директно поврзана со развојот на образованието. Во таа насока, како општина, одлучивме оваа година за прв пат да доделиме квалитетни студенти кои што ќе бидат двигатели на развојот на нашите ученици, кои што ќе бидат идни студенти на Универзитетот Гоце Делчев, а со тоа директно ќе влијаат во развојот на нашиот град. Посакувам оваа соработка која што ја имаме и меморандумот кој што го случивме ние како општина и сега Универзитетот Гоце Делчев со средните училишта да продуцира и да од него произлезат Наташа Аневска, проектен менеджер, квалитетни студенти кои што ќе бидат двигатели на развојот на нашиот град. За ПФГ се вакви форуми кои што се организираат токму од високообразовните институции и универзитетите, затоа што во соработка со и во средба со нашите стопанственици, тие изразуваат голема загриженост, бидејќи младите ги немаат соодветните стручни вештини за нивно побрзо вработување или пак се непременливи во начинот кога ќе се вработат. Тоа ни го покажуваат и анализите кои што постојано ги прави Стопанската комора. Една од тие е последната анализа која што ни дава податок дека 82% од компаниите искажале потреба дека сакаат да регрутираат кадар, меѓутоа не можат да го регрутираат во целост, а 45% од компаниите искажале дека причината ја гледаат во ограничениот број на кандидати кои што ги поседуваат стручните вештини. Сето ова можеме да го решиме само доколку имаме воспоставиме еден нов начин на работење, а тоа е да се воспостави една длабока соработка помеѓу бизнис заедницата и помеѓу високообразовните институции, креирање на заеднички студиски програми, нов начин на размислување каде што образовниот сектор и бизнис секторот не се одвоени сектори, туку сектори кои што меѓусебно се надополнуваат, затоа што она што произлегува од образовните институции наоѓа применливост и додадена вредност во бизнис секторот.
ваквите форуми треба да продолжат и со другите универзитети, затоа што на тој начин ќе овозможиме младите на вистина да се посветат на својата кариера, но може да се посветат и да бидат употребливи како квалификуван и стручен кадар не само во реалниот сектор, туку и во јавниот сектор, само доколку реализираат квалитетна практична обука во компаниите, односно во реална работна средина, каде што може да ги постигнат стручните вештини, но истовремено и трансверзалните вештини, кои што исто така се многу потребни на работодавачите. Токму преку ваквите форуми, ние можеме да постигнеме вистинска соработка, затоа што трансверзалните вештини можат да се постигнат преку работата, нели, праксата во самата работна организација, но, како што е креирање на нови идеи, креирање на нови можности за младите, но од друга страна и донесување на брзи одлуки кои што ќе ги стекнат само со теоретско знаење преку овие студиски програми кои што ќе бидат заеднички креирани. Благодарение на мојата ангажираност и благодарение на успехот кој што го имам постигнато во изминатите години, активно сум вклучена како член на Универзитетското студентско собрание, а исто така и на Факултетското студентско собрание. Благодарение на овие организации кои што ги нуди нашиот факултет, сите ние студенти можеме да бидеме активно вклучени и да бидеме вклучени во организациите како што се дарување на крв, како што е мерење на крвен шекер. Можеме да бидеме активно вклучени и да учествуваме на различни конгреси, каде што имаме предавања од страна на врвни стручници од областта на медицината. Исто така, можем да напоменам дека нашиот универзитет е еден од најдигитализираните универзитети, бидејќи нуди непречна можност на сите студенти своите пристапи да ги имат по електронски пат, односно во електронска форма, со присуство на е-учење, на е-библиотека, на електронскиот индекс исто така и навистина сме горди за тоа.